61 работодавач од дејноста подготовка на оброци и служење на храна примиле финансиска помош во износ од 2 984 871 денар и не исплатиле плата на 198 вработени. 33 работодавачи од дејноста трговија на мало, кои што примиле финансиска помош во износ од 1 359 389 денари, не исплатиле плата на 87 вработени. 24 работодавачи од дејноста Копнен транспорт, кои примиле финансиска помош во износ од 1 163 608 денари, не исплатиле плата на 77 вработени. Тука влегуваат и дејностите специализирани градежни дејности, други услужни дејности, трговија на големо и мало со моторни возила и моторцикли и поправка на моторни возила и моторцикли и правни и сметководствени дејности. По региони, најмногу обврзници што не исплатиле плата се од Скопје 71 обврзник, од Тетово 53 обврзници и Битола со 27 обврзници.